Среда, 18 февруари, кратки вести во 12 часот. Значително подобрен водостојот на Охридското езеро. Од почетокот на месецов е покачен за 7 сантиметри, а само последнава недела за 4 сантиметри. Најновите мерења покажуваат кота од 693,59 метри надморска височина, што е за 20 сантиметри над февруарскиот просек и 49 над минимално дозволената кота. Температурата на водата е 6 степени. И додека лани во овој период состојбата беше алармантна, езерскиот водостој годинава е во подобра кондиција. И понатаму е на сила забраната за користење на водата во Струга и околината. Десетина дена водата од чешмите е загадена и забранета за употреба. Матноста достигна и до 30 пати над дозволеното. Сега е намалена, но забраната и понатаму важи. За ваквата состојба општината побара помош и од стручен експерт од приватна компанија, како и од стручен тим од тројца професори од Градежниот факултет од Скопје. А Струшкото обвинителство оформи и предмет. Граѓаните во меѓувреме вода за пиење и готвење се принудени да купуваат или да носат од околните села и извори. По повод големиот верски празник Велики Поклади Прочка, традиционално и годинава во Велгошти, ќе се одржи маскембалот Емшири 2026. За сите маскирани дечиња се обезбедени символични подароци, велат организаторите. Маскембалот ќе се одржи во недела со почеток во 11 часот на спортското игралиште Тодор Александров. Времето денес претежно сончево, дува умерен северен ветер, максималната температура во Охрид до 6 степени. Повеќе информации на ohridpress.com.mk. Уредник и водител на вестите Даниела Спасиќ. Технички реализатор Реџеп Селман.